Добро, почитувани, наместо гарант за безбедност, МВР на СДСМ и ДУИ е извор на криминал и пресметки со огнено оружје среде Скопје. МВР на СДСМ ДУИ молчи и не открива дали е точна вмешаноста на заменикот директор на Бирото за јавна безбедност Ариф Асани во престрелка меѓу полициски службеници со функции. Дали МВР премолчува факти и крие самоволие кое што доведува животи во опасност само и само да опстои коалицијата на СДСМ со ДУИ? МВР на СДСМ ДУИ молчи дали и дали е можно да дозволи лице да има физички контакт со полициски службеници, да пука пред полицајци поради контрола на автомобил и тој што пукал да е пуштен заради асистенција на заменикот директор на БЈБ. И сето тоа да се случува пред ресторан, околу 20 часот, среде булевар при голема фреквентност од луѓе. Наместо извор и гарант за безбедност на граѓаните, МВР стана извор на небезбедност. Луѓе сведочат како среде булевар човек пука во присуство на полиција заради контрола на возило, а потоа е пуштен по можна интервенција на Ариф Асани, вториот човек задолжен за јавна безбедност. МВР на СДСМ ДУИ не кажува дали се точни информациите во медиумите и со тоа поттикнува неказнивост за криминогено однесување и со тоа сее страв кај граѓаните само и само да опстои власта на СДСМ. Почитувани, МВР на СДСМ ДУИ е извор на криминогени и мафијашки скандали, нивни началници и партиски војници се фаќани како учествуваат во нелегална трговија и транспорт на дрога, нивни партиски пулени во полициска униформа влегуваат во престрелки со полиција при шверц на акцизни стоки, МВР на СДСМ ДУИ е во сите светски извештаи како извор на пасоши за белосветски криминалци. Колку жртви треба да паднат како резултат на државно заштитуваниот криминал за Оливер Спасовски, СДСМ и ДУИ да останат на власт? Неказнивоста на криминогеноста заради партиската припадност на СДСМ и на ДУИ е неподнослива. Премногу е. Ви благодарам.